на денешната седница имаме во главном редовни точки кои што се во програмата за работа на Источно-Алпански регион, а тоа е усвојување на документи околу аплицирање на програмите кои што ќе бидат во текот на ова 2017 година. Имаме за заштитени подрачја, имаме предавање на техничка документација и во главном, односно главната работа е да размениме искуства од секојдневното работење и на општините, а и целокупниот регион како да одиме што може понапред и што повеќе проекти да реализираме.